Во Законот за извршување е уредено дека ако во времето кога носителот на платен промет го примил налогот за извршување, нема средства на сметката на должникот, извршителот нема да го запре извршувањето, а носителот на платен промет ќе го држи налогот во евиденција и според него ќе изврши пренос кога ќе пристигнат средства на сметката. Меѓутоа, доверителот во секој момент може да изврши увид во списите на предметот кај извршителот и оттаму да увиди дали постојат некои незаконитости при извршувањето, односно се преземени некои дејствија од страна на извршителот или адвокатот без негово одобрение. Доколку доверителот смета дека извршителот при извршувањето постапил незаконито или пак пропуштил да преземе одредено дејствие, може да поднесе приговор до Основниот суд на чие подрачје извршувањето или пак дел од него се спроведува. Приговорот се поднесува во рок од 3 дена по денот на осознавање на незаконитоста, односно непреземањето на дејствието, но не подоцна од 3 месеци по преземеното, односно непреземеното дејствие.